На само еден ден пред истекот на бугарскиот ултиматум испорачан од Каракачанов, премиерот Заев и шефот на дипломатијата Османи кријат од јавноста зашто точно се преговара со Бугарија во однос на јазикот и идентитетот. Не обелоденуваат ниту што конкретно бара источниот сосед да стои во анексот или документот кој треба да го потпишеме за да даде зелено светло за почеток на преговорите. Но ако се суди по денешната изјава на Заев, очигледно е дека Бугарија бара нешто што ни тој не може да го испорача. Неговиот оптимизам денеска исчезна со констатацијата дека иако се преговара до последен момент, сепак голема е веројатноста декемвриската конференција да не се одржи и Бугарија да опстои на ветото. Јас сум истиот тој што пред месец дена на празникот 11 октомври го запознав нашиот народ дека е можно да немаме решение, односно да не се одржи првата меѓувладина конференција помеѓу Република Северна Македонија и Европската унија. Не велиме дека сигурно ќе се постигне договор, одговорив дека постои голема веројатност да не се постигне договор. Како што е познато, Каракачанов постави уцени со кои побара анекс на договор за решавање на проблемите како што се јазикот, идентитетот, историјата, како и признавање дека голем број македонски историски херои се бугари, меѓу кои и Гоце Делчев. Бујар Османи пак вели отија разбирал потребата на граѓаните да знаат во кој правец се движат преговорите, но и тој одлучи да молчи за ултиматумот. Има одредени загрижености, одредени различни очекувања дека таму каде што можеме да дадеме дополнителни аргументи дека тие загрижености се неосновани, дека нашата интенција е да развиеме пријателски односи со Република Бугарија и со секоја земја членка. За вице-премиерот е олеснителна околност што останатите 26 земји членки веќе имале усогласен став за почеток на преговорите, но останува отворено прашањето дали Македонија ќе ги прегази своите црвени линии кога се во прашање барањата на Бугарија.